ке калкулирали Алија Ахметидо последен момент, односно до ноември, околу евентуалната подршка на законот за локална самоуправа, со кој што во аеродром Густивар и Сарај нема да има предвремени избори, туку до локалните избори следната година општините ќе ги водат ВД градоначалници. Избори за телевизија 24 од Европскиот фронт вела за воопшто да се разговара за подршка на законот за локална самоуправа. Најпрво ќе мора да профункционира адхок комисијата за следење на вработувањата по етничка припадност, која што произлезе од пазарот меѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ за подршка на реорганизација на владата. Комисијата од фронтот на Ахмети очекуваат да профункционира во собранието најдосна по одморите. Официјално, координаторот на пратеничката група Европски фронт за телевизија 24 вели дека се чека официјален предлог. Таков предлог закон нема поднесено никој. И додека ДУИ калкулира за евентуална подршка со така наречениот голем бадинтер, кој е необходен на власта за законот, кој премиерот Христијан Мицковски го најавуваше како мандатар дека ќе се донесе и пред да се формира владата, од СДСМ според најавите, утре ова прашање ќе го стават на дневен ред на координација која според информациите на телевизија 24 ќе има ново избраниот председател на партијата со пратеничката група на Бихачка. Неофицијално според првичните информации, драф верзијата која што ја добиле за општините да може да бидат раководени од времени градоначалници доколку избраниот градоначалник поминал 2 години од мандатот за СДСМ е неприфатлива. Сепак велат официјалниот став ќе биде познат по утрешниот состанок. Дека владата не се откажала од виде градоначалници, но без детали како ќе стигне до 80 гласа плюс 20 гласа од немнозинските заедници, повтори вчера и вице-премиерот Изет Меджити. Видите, нема логика во една година да има 2 пати избори. Само од тоа причина и тоа ќе се однесува и на некои општини од позицијата и некои на опозицијата. Значи не во интерес на владата, туку во интерес на граѓаните и државата да нема дополнителни трошоци. Функционер на вреди пак за телевизија 24 вели дека драф верзија е поднесена и до СДСМ и до ДУИ, но тие го игнорираат законот. Оттаму порачуваат дека тие немаат намера да го бркаат ДУИ за подршка. Според ова, евентуалната подршка би требало да ја обезбеди ВМРО ДПМН, но таму нема коментар дали премиерот Мицковски ќе бара средба со лидерот на ДУИ Алија Ахмети за ова прашање или комуникацијата ќе биде на ниво на пратеници.